Без снабдување со електрична енергија во текот на утрешниот ден ќе бидат делови од општините Кисела Вода, Газибаба, Центар, Студеничани и Аеродром. Во периодот од 9 до 13 часот без струја ќе бидат корисниците од дел од улица Марко Орешковиќ, улица 4 и дел од улица Мариовска, 1, 3 и 5 во општина Кисела Вода, а од 9 до 15 часот и 30 минути дел од корисниците од главната улица што води према Дојрана, семафори на раскрсницата на булевар Александар Македонски и дел од улица 808 во општина Газибаба. Во периодот пак од 8 часот и 30 минути до 13 часот и 30 минути прекин во снабдувањето со струја ќе имаат корисниците од дел од улица Елисије Поповски во општина Центар. Во периодот од 13:30 до 14 часот и 15 минути корисниците од дел од улица Јани Лукровски, зграда број 2, општина Газибаба. Без струја во периодот од 14 часот и 15 минути до 15 часот ќе бидат корисниците од дел од улица Лазар Поп Трајков, зградите 25, 27, 29, 31 и 33 во општина Газибаба. Во периодот од 9 до 15 часот корисниците од дел од село Батинци во општина Студеничани, а во периодот од 9 до 11 часот и 30 минути корисниците од дел од улица 1 во село Долно Лисиче во општина Аеродром.